Изминатите шест дена на Пониква се работеше два пати дневно надвор и во теретана, а тоа поради стекнување на физичка подготвеност. По 10 дена подготовки, фудбалерките на ЖФК Кочани ја комплетираа првата фаза од подготовките за квалификацискиот турнир од Лигата на шампионите, што ќе се одржи во Сараево. Во следниот период ќе бидат одиграни три контролни натпревари. В сабота на терените на спортскиот комплекс Истатов во Дојран, македонскиот шампион ќе ги одмери силите со првакот на Грција, Амазонес Драма, кој се наоѓа во квалификациската група, што натпреварите ќе ги игра во Осиек. ЖФК Кочани првично требаше да се сретне со екипата на Спортика од Благоевград, но поради објективни причини што ги имаше бугарскиот праволигаш, дојде до промена на планот. На 29 и 30 јули ЖФК Кочани ќе биде домакин на српскиот праволигаш Машинец од Ниш, чии гости беа пред почетокот на пролетниот дел од првенството. Со оваа екипа во Кочани ќе се одиграат два натпревари. И веќе екипата со темпирана форма се надеваме дека во периодот од 9 до 14 август 2014 година ќе успее да го извлече максимумот од себе и да покаже најдобри резултати на турнирот кој што се одржува, како што реков, во Сараево, против на екипи кои што навистина се квалитетни и кои што екипи се шампиони во своите држави. Квалификациите за пласман во новата натпреварувачка сезона 2014-2015 во Лигата на европските шампиони, ЖФК Кочани ќе ги почне на 9 јули против екипата на Аланд Юнајтед од Финска. Потоа ќе ги одмери силите со Сараево на 11 август и на 14 против Метконин од Полска.